Министерството за здравство потврди дека едно лице од Кочани е позитивно на коронавирусот. Тоа било тестирано откако се пожалило на симптоми поврзани со заразата, а резултатите од тестот покажале присуство на ковид-19. Министерот за здравство Венко Филипче на пресконференција ја потврди информацијата. Притоа соопшти дека наскоро владата ќе донесе одлука и за продолжување на породилното отсуство за мајките. Во изминатите 24 часа се регистрирани 25 нови случаи на пациенти со коронавирус во нашата земја, по градови во Скопје седум, во Куманово седум, во Прилеп двајца, Тетово пет, Струга двајца, Гевгелија еден и Кочани еден пациент. Со ова вкупната бројка на дијагностицирани пациенти во нашата земја изнесува 354. Ние утро имавме работни состаноци со претставници на Фондот за здравствено осигурување, се дискутираше прашањето и на Централниот штаб во рамките на владата. Во овој момент се изработува решението кое што ќе бара и законска измена, се со цел да породилното отсуство се продолжи, заради тоа што на мајките на кои што им завршува во овој момент не можат да ги запишат бебињата, децата во градинките. Веднаш после изготвувањето на решението ќе го соопштиме на јавноста, за да се знае како треба понатаму да се постапи. Благодарам. Лицето од Кочани кое е позитивно на коронавирусот е маж на 40-годишна возраст. За сега не е познато како се заразило. Поради новонастанатата ситуација се вршат епидемиолошки анкети за да се утврдат лицата со кои тоа остварило контакти.